Царинската контрола на македонските граници заплени цигари, дрони, фалсификувани производи, откривајќи голема криумчарска мрежа. Во минатата недела царинските службеници на граничниот премин Богородица, Дојран, Блаце и Табановце пресекоа неколку крупни обиди за криумчарење. Запленети се цигари без акцизни маркички, фалсификувани производи, дрон со висока вредност и регистарска табличка за камп приколка. На граничниот премин Богородица, при контрола на камион цистерна кој се пријавил за влез во државата, биле пронајдени 12 штеки цигари без акцизни маркички со вредност од 16.200 денари. Запленетите цигари спречиле давачки во износ од 27.195 денари. На граничниот премин Дојран пак царинските службеници откриле 10 штеки цигари скриени во кабината на камионот. Вредноста на овие цигари изнесува 6.480 денари, додека избегнатите давачки изнесуваат 15.896 денари. На граничниот премин Блаце, мобилните тимови за контрола спречиле шверц на дрон кој бил со батериите, полначот и контролерот. Вредноста на целокупниот пакет е проценета на 159.660 денари. Во два случаи запленети се исто така фалсификувани производи со ознаки на заштитени трговски марки. Во првиот случај запленети се 15 детски електронски автомобили, а во вториот 1190 тетратки, 70 детски шатори и 1390 играчки. Овие производи се задржани поради сомневање за повреда на правата од интелектуална сопственост. На граничниот премин Табановце царинските инспектори откриле британска регистарска табличка и сообраќајна дозвола за камп приколка, кои биле пронајдени скриени под патосницата на совозачкото седиште. Обидот да се внесат предмети без да се пријават веднаш предизвикала контрола и дополнителна истрага. Царинските мобилни тимови инспектори понатаму не застануваат во борбата против криумчарството и незаконскиот увоз на стоката.